Македонската влада нема да испрати писмо до европските челници за да ги пренесе своите ставови за интеграциите. По бројните средби на премиерот и министрите со функционери на Унијата и посетата на шефицата на Европската комисија на Скопје, сите пораки биле пренесени, вели министрот за европски прашања Орхан Муртезани, која презентираше реформската агенда која е одобрена од Европската комисија. Формалната позиција на ЕУ е иста и нема промени. Условот за уставни измени останува и без тоа нема да се премине во следна фаза, но не одбивање на предлогот на Мицкоски за уставни измени со одложено дејство од страна на фон дер Лајен остава простор за оптимизам и потенцијално решение, изјави Муртезани за Сител. Најбитниот момент според мене е неотфрлувањето на нашиот предлог со одложено дејство од страна на председателката е знак дека се создава заеднички одреден простор кој што треба многу внимателно и паметно да се искористи за доаѓање до решение. Тоа што е битно е дека нашите аргументи, дека уставните измени не треба да служат само за отпочнување на преговорите, туку после отварањето на преговорите процесот не треба да се билатерализира до затварање, е клучниот аргумент кој што во Брисел сериозно се сваќа и не е само наше барање. Според него, Македонија е најподготвена во регионот за членство во Унијата и по почнување на отварањето на поглавијата, процесот би можел да заврши за 2 години. По посетата на фон дер Лајен и пораките кои ги испрати, од СДСМ ја повикуваат владата на одговорно однесување, да не ги толкуваат, туку спроведуваат пораките во интерес на граѓаните. Стратегијата треба да ни биде да стекнуваме поддршка во Брисел и кај државите членки, а не да се измислуваат изговори кои се само за внатрешна политичка употреба, популизам. Тоа не го решава проблемот, напротив, го одлага. Истовремено, конфузни се изјавите на партнерите на Мицкоски во владата. Ако ги слушнавте, од една страна го имаме Таравари, кој што вели дека пораките се јасни од Европската Унија и дека нема можност за измени, а од друга страна го имаме Муртезани, кој пак тврди дека има поддршка од земји членки за ставот за одложено дејство на уставните измени. Е, са прашањето е, ке се консолидира ли конечно владиниот тим? И покрај одвојувањето на Албанија, Муртезани вели мора да бидеме оптимисти за процесот. Дополнително што и Унијата одвои 750 милиони евра за планот за раст во следните 3 години е доказ дека имаме поддршка за спроведување на реформите. Според планираното, до крајот на годинава треба да бидат исплатени првите 52 милиони евра, а последната исплата на парите треба да биде исплатена до декември 2027. Ивана Соколовик, најдова, Сител телевизија.